За да бидете акушерка треба да имате завршено високо образование, со средно училиште не можете да бидете акушерка, затоа што акушерството самото по себе не е само професија, туку и една уметност која што во себе вклучува и грижата за мајката и за бебето. Ни недостигаат акушерки, многу повеќе на примарно ниво, бидејќи најголемите проблеми што ги гледаме доаѓаат од примарната здравствена заштита и превенцијата на оние ризични бремености кои што со добра акушерска нега можете како да се превенираат. Ние сме свесни за недостатокот на здравствените капацитети во здравството. Тука вклучуваме поголем дел на медицинските сестри, а знаеме дека медицинските сестри се јадрото на здравствениот систем, од превенција до рехабилитација, и затоа ние заедно со работните групи помеѓу Министерството за здравство и синдикатот работиме за да може овој дел да се унапреди. За прв пат имаме зголемување на здравствениот персонал, здравствените работници на 18.900 во крајот 25-та, од 18.000 во 24-та. Најголем дел со зголемување со медицински сестри, благодарејќи на одлуката на властите да договорите на дело веќе се елиминираат од работната пракса.